Сите сакаат да живеат убав и долг живот. И тајната за тоа најверојатно се крие во смеењето. Жените со смисла за хумор имаат 50% помал ризик да умрат од која било болест и неверојатни 75% помал ризик од смрт предизвикана од срцеви заболувања. Кога се работи за видрите мажи, кај нив ризикот од смрт поради воспаленија или инфекција исто така е помал дури на 75%. Според истражувањата, луѓето кои се смеат често и кои го гледаат животот од позитивната страна, најчесто живеат подолго од 85 години. Дали сте личноста која се само сожалува и постојано се нервирате затоа што не стигнувате да го направите она што требало? Склони сте од мува да направите слон и во се го гледате само лошото. Ако е така, ова што ќе го слушнете е за вас. Крајно време е да ја промените перспективата и да ставите насметка на вашето лице. Дали сте знаеле дека луѓето со здрава смисла за хумор кои често се смеат живеат подолго, односно се поздрави? Нивната тајна не се крие во гените, туку едноставно во различниот пристап на животот. Тие одлучиле на животот да гледаат од друг агол, од посветлата страна. И тоа повеќе кратно се исплатува. Најдобар начин за да си обезбедите задоволство, здравје, долговечност и виталност е да не ги земате при срце секојдневните случувања и да не правите проблеми таму каде што ги нема. Во ничи живот не тече постојано мет и млеко, па некои ситуации можат да бидат посериозни. Отказ, тешка болест или смрт во семејството и се што се случува во вашиот живот зазема совршено место баш како делче од сложувалка. Зошто уште денес не воведете малку ведрина и леснотија во вашето секојдневие? Едноставно е, а вие можете тоа да го направите. Прифатете ги случувањата такви какви што се. Не се секирајте за она што не можете да го промените. Бидете како дете и сватете го животот како игра. Опуштете се и дишете длабоко. Наблюдувајте ги случувањата од здрава оддалеченост. Животот е повеќе како танц или музика, а помалку патување до некоја дестинација, вели британскиот филозоф Алан Вотс. Сепак изгледа дека сме тука за да уживаме во она што ни е подарено, а попатно и нешто да научиме. Штом ја промените перспективата, ќе забележите дека вашето секојдневие е исполнето со забавни и комични ситуации, затоа што ништо не е така сериозно како што изгледа на прв поглед. Кога еднаш ќе престанете себе си да се доживувате премногу озбилно, природно ќе почнете повеќе да се смеете. Многу ситуации кои ви биле тешки и напорни сега ќе ви мамат насмевка. Смејте се често затоа што тоа е здраво. Смејата е заразна. Кем ја пренесете на другите околу себе кои во ваша близина нема да можат да бидат ниту тажни, ниту депресивни. Едноставно, ќе проширите вашата зона на позитивизам. Придобивките од смејањето се многубројни, а еве неколку од нив за крај. Го снижува крвниот притисок, го зголемува внесувањето кислород и ја потикнува циркулацијата. Смејањето ја облажува болката, го чува здравјето на срцето и крвните жили. Смејањето ги смалува воспалителните состојби во организмот, го снижува нивото на кортизол. Смејањето го облажува стресот, анксиозноста и мачнината. И смејањето го потикнува лачењето на ендорфин, хормонот на среќа.